Откако беше одложена денешната седница за уставни измени поради оставката на пратеникот од СДСМ Томислав Тунтев, од владеачкото мнозинство овде во собранието изразуваат оптимизам дека е обезбедено потребното двотретинско мнозинство, оттаму велат дека дури освен 80-те пратеници, најмалиот број колку што се потребни за да се изгласаат уставните амандмани, тие велат дека се оптимисти дека оваа бројка ќе биде надмината и дека ќе има и повеќе од 80 пратеници кои што ќе дадат подршка за уставните измени. Во тоа се уверени дека ќе биде обезбедена двотретинската подршка и откако вчера, во текот на вчерашниот ден, премиерот Заев оствари средба и со председателот на Алијанса на албанците Зијаден Села, пошто беа прифатени и дел од неговите барања, односно ќе има дополнителни измени во преамбулата и во амандманот 36 кој што се однесува на грижата во диаспората. Во однос на разговорите со Беса, пак пред малку овде на пресконференција, портпарулот на СДСМ и пратеник во собранието Костадин Костадинов информираше дека во моментот се уште траат преговорите со движењето Беса на Билал Касами и дека по завршување нели ќе биде дадена изјава и околу тоа, дали и тие ќе дадат поддршката за гласањето на уставните измени. Предлагам во продолжение да слушнеме дел од изјавата на Александар Кирацовски, генералниот секретар на СДСМ. Често пати слушам како не прашуваат дали обезбедивте мнозинство, практично дали обезбедивте 80 пратеници. Јас таа фраза обезбедени пратеници не сакам да ја користам. Туку имам информации дека минимум 80, прочем и нешто над 80 пратеници се уверија дека иднината на Република Македонија е единствено во НАТО и Европската унија, а тоа е условено нормално со преспанскиот договор и уставните измени кои што треба да се случат најдоцна до петок оваа недела. Ивана, се знае ли кој ќе биде новиот координатор на СДСМ? Да, така е, Борче, откако, како што кажа, седницата беше одложена поради оставката на пратеникот Томислав Тунте, веќе известно е дека него ќе го наследи пратеникот Јован Митрески од СДСМ, тој ќе го замени него како координатор на пратеничката група на СДСМ, додека пак на неговото пратеничко место, со оглед на тоа што тој нели си поднесе оставка и од пратеничкото место и од местото координатор на пратеничката група на СДСМ, на негово место на пратеникот ќе дојде пратеникот Рубин Земон, кој што нели се чека да биде предложени официјално од Државната изборна комисија, пошто ќе биде верификуван и неговиот мандат овде во собранието. Ова за сега се деталите, Борче, овде внатре од собранието. Се очекува накај 16 часот да започне седницата за уставни измени, па со подетални информации секако ќе се вклучиме и во следното информативно издание.